Измените на Кривичниот законик, би рекла дека итекако влијаат на културата на неказнивост која некако се протежира изминатите години и за тоа и зборувавме веќе на панелот. И обвинителството, по мое мислење, е ставено пред навистина една неблагодарна и тешка задача. Имаме кратки рокови, таму каде што не е настапена застареноста, тоа е експресно да се заврши. Од друга страна, ресурсите се такви какви што се, не ни се унапредени состојбите, а секако во однос на предметите во кои што сме вложиле многу и ресурси и енергија, веќе тие предмети ни застаруваат, голем дел од нив. Во тек, барем за предметите по кои што јас постапувам, во тек ни е анализа да видиме точно која ќе биде импликацијата на овие измени на Кривичниот законик. Меѓутоа, самите измени како такви, верувајте, јас лично ги доживувам како навреда за сите професионалци кои што сме се вложиле во борбата пред се против корупцијата, бидејќи овие измени најчесто ќе ги афектираат коруптивните кривични дела.